Паднати бандери, села без струја и вода, револтирани граѓани, неисчистени улици. Снегот кој наврна во Охридскиот регион изминативе два дена ги отвори старите проблеми. Најкритично беше во Струга. Наносите од снег скинаа кабли и далеководи, па десетина села од вчера се без струја и вода. Истиот проблем го има и во градот, каде жителите денеска немаат вода ни за лек. Па ни вода, ни струја, сите села нема ни патишта, ни ништо. Вода нема, струја има. А немаше струја и сношти. Струја немавме, вода немаме, телевизија немавме. Но од Општина Струга велат дека проблемот со струјата во градот веќе го решиле, а до крајот на денешниот ден ветуваат дека ќе дојде струја и вода и во домовите во селата. Тој имат проблем во трафостаница, главната трафостаница, каде одма се побаравме од ДВН да интервенира. Проблеми со електричната енергија имаше и во Охрид, но од ЦУК информираа дека состојбата е нормализирана, санирани се дефектите и струја имаат сите домаќинства освен селските средини. Локалните патишта во Охрид се речиси проодни. Без струја е општина Дебрца, но се работи на отстранување на дефектите. Сѐ уште алармантно во струшките села, каде нема ниту струја, ниту вода. Патиштата до речиси сите села се неисчистени и непроодни. Од ЕВН велат дека со сите сили се борат за брзо решавање на дефектите од невремето. ЕВН Македонија во текот на вчерашниот ден ги санираше дефектите во повеќе населени места, освен онаму каде што имаше проблеми со пристапот поради големите наноси од снег и одрони на патот. ЕВН ги активира сите расположливи ресурси, човечки и материјални, со цел побрзо справување со дефектите. Инаку, од утринава тргната е забраната за тешки товарни возила на патните правци Охрид-Ресен и Охрид-Кичево, каде вчера беа блокирани над 30-тина автомобили.